ДУИ реагираше на именувањето на Иван Стоилковиќ за министер за локална самоуправа, оценувајќи го како сигнал за ревидирање на Охридскиот рамковен договор и на територијалната поделба од 2004 година. Фатон Алити од опозицијската партија предупреди дека секој обид да се допрат децентрализацијата, правичната застапеност и правата стекнати со Охридскиот договор ќе наиде на силен политички, институционален и граѓански отпор. Është e papranueshme që mbi komunat e Çairit, Tetovës, Sarajit, Likovës, Gostivarit, Strugës dhe të gjitha komunave të tjera shqiptare të vendosë një ministër që nuk ka as legjitimitet politik, as ndjeshmëri historike e as mandat moral për këtë çështje. Prandaj sot e themi qartë, mos e hapni këtë temë. Mos e prekni ndarjen territoriale të vitit 2004. Mos luani me shtyllat e marrëveshjes së Ohrit. Mos e testoni durimin politik të shqiptarëve. Стоилковиќ со реконструкцијата на владата од министер за односи меѓу заедниците премина на чело на Министерството за локална самоуправа. За владеачката коалиција ВЛЕН, преземањето на Министерството за правда, Министерството за односи меѓу заедниците и Министерството за култура претставува стратешки чекор за унапредување на положбата на Албанците во Македонија. Во објава на Фејсбук, Изет Меджити напиша дека преку овие ресори ќе спроведуваат реформи во правосудството, ќе ја зајакнат меѓуетничката еднаквост и ќе го промовираат албанскиот културен идентитет, поврзувајќи го тоа со 25 годишнината од Охридскиот договор. На 25 годишнината од Охридскиот договор отвораме ново поглавје на владеење засновано на еднаквост, правда и одговорност. Министерството за односи меѓу заедниците е министерство што на своите плеќи го носи духот на Охридскиот договор и архитектурата на соживотот во државата. Овој ресор не е само координативен механизам, туку институција што треба да гарантира унапредување на еднаквоста, почитување на колективните права, дијалог меѓу заедниците и доследна примена на принципот на правична и соодветна застапеност. ВЛЕН оценува дека со раководењето на шест владини ресори ќе ја зајакне улогата на Албанците во процесите на донесување одлуки и ќе го забрза европското интегрирање на државата.